претседателе. Со амандманот опфаќа неколку измени од номотехнички карактер или природа во членот 263. Нумерацијата на ставовите 4 и 5 се заменува со нумерација 3 и 4. Во ставот 6, кој станува став 5, зборовите ставот 5 се заменуваат со зборовите ставот 4. Нумерацијата на ставовите 7, 8, 9 и 10 се заменува со нумерација 6, 7, 8 и 9. Во ставот 11, кој станува став 10, зборовите став 8 се заменуваат со зборовите ставот 7. Нумерацијата на ставовите 12, 13 и 14 се заменуваат со нумерација 11, 12, 13. Ви благодарам. Предлагаме измени, односно додавање на нов став 8 по ставот 7 во член 297, каде е вршител на енергетска дејност од членот 4 од овој закон, која како енергетска дејност не е утврдена во Законот за енергетика, Службен весник на Република Македонија број 96 од 18-та и Службен весник на Република Македонија број 96 од 19-та и 236 од 22-та, 134 од 24-та и 147 од 24-та. Со денот на влегување во сила на овој закон, дејноста може да ја врши без лиценца најдоцна до 3 месеци од донесување на правилникот за лиценци согласно одредбите од овој закон. Мало образложение. Со овој амандман се дава преоден период за усогласување на вршење на енергетските дејности утврдени како нови енергетски дејности со овој закон, за кои на вршител на енергетска дејност му е потребна лиценца, а истата зависи од донесување на правилникот за лиценци, утврден во членот 76 од овој закон, кој ќе се донесе во максимален рок од 9 месеци, утврден во членот 311 став 1 од овој закон. За да не настане правна празнина и несигурност во овој дел од енергетскиот сектор, на вршителите им се дава преодниот период со кој издавањето на лиценцата за вршење на енергетска дејност на вршителот на енергетска дејност не му е потребна лиценца, но кој рок не може да биде подолг од 3 месеци од донесување на правилникот за лиценци. Ви благодарам. Ви благодарам, колега Јаревски. Претседателе, со амандманот го предлагаме да овозможиме правна сигурност во функционирањето на операторот на системот за пренос на природен гас и за таа цел во членот 310 став 1 пред зборот со се додава нумерација 1. По ставот 1 се додава нов став 2 кој гласи: Одлуката за сертификација и назначување на оператор на системот за пренос на природен гас на Република Македонија, Службен весник на Република Македонија, број 139 од 24-та, донесена согласно одредбите од Законот за енергетика, Службен весник на Република Македонија, број 96 од 18-та и Службен весник на Република Македонија, број 96 од 19, 236 од 22-та, 134 од 24-та и 147 од 24-та, се применува до донесување на нова одлука. Ви благодарам. Благодарам, претседателе. Последен амандман е на законот што го имаме предложено. И со овој амандман бараме допрецизирање на одредбата од законот, каде во член 314 ставот 2 е предложено да се промени, да гласи: Универзалниот снабдувач со електрична енергија што обезбедува универзалната услуга до денот на влегување во сила на овој закон, согласно Законот за енергетика, Службен весник на Република Македонија број 96 од 18 и Службен весник на Република Македонија број 96 од 19 и 236 од 22-та, 134 од 24-та и 147 од 24-та. Услугата ја обезбедува до истекот на времето на траење на лиценцата. Ви благодарам.